Благодарам, потпретседателе, почитуван потпретседателе, почитувани колеги пратеници, почитувани медиуми, почитувана колешке, денес зборуваме не за проект, туку за задолжување на Република Македонија од 21,5 милијарди евра, милиони евра. И сега ќе цитирам еден ваш, повторно денес сопартиец, што кажуваше за едно вакво задолжување во изминатиот период. Што е многу, цитирам, многу е. Што сакате да трошите? Што сакате да трошите, сакате да трошите, што не ви е гајле, кој ќе ги враќа кредитите, тоа е најлошото од сѐ. Ги задолжувате граѓаните, ги задолжувате и сегашните генерации, и идните генерации, и потомците на идните генерации. Внуци, правнуци, ова е премногу, колеги пратеници. Ама вас око нема да ви трепне, вие ќе си го стиснете зеленото копче и ќе си седите дома. Знаете зошто? Затоа што парите ќе ги враќаат граѓаните. Сум кажал повеќе пати од оваа говорница, кој живее на кредит, умира на рати. Е, вие, колешке, со овие кредити, со овие концепции, со бришење на историјата, со менување на името на Република Македонија, таман ќе не доведете во локдаун, да умриме сите заедно. Ви благодарам.